Археолози од британските универзитети Саутгемптон, Единбург и Оксфорд и годинава го истражуваа локалитетот Костоперска карпа во Кумановско Младо Нагоричане. Според досегашните истражувања на локалитетот е откриено постоење на повеќе слојна населба со континуиран хронолошки и културен живот. Станува збор за локалитет богат со археолошки материјал од енеолитот, а откриени се и предмети од железно време, особено садови од керамика, накит од злато, сребро, килибар, како и стаклена паста и бронза. Освен што националната Станова музеј има подпишано 4-годишен договор со универзитетите. Проектот Костоперска карпа е подржан и од Министерството за култура. Тие беа тука едно 20 дена, вршеа рекогносцирање на теренот на самата Костоперска карпа, но и на околните нели, региони, а се со цел за да го повржат на салбинското живење на жителите кои што живееле на Костоперска карпа и околу неја. Исто така морам да кажам дека веќе во октомври ние имаме договорено средба во Оксфорд, каде што нашиот археолог Дејан Ѓорѓиевски ќе одржи симпозиум и ќе се разменат искуства од оно, сето она што е сработено на самиот локалитет на Костоперска карпа. Во минатото тука постоеле дури 40 цркви поради кои местноста била нарекувана Мала Света Гора, а во подножјето на карпата се наоѓаа две средновековни цркви како и повеќе гробови. Костоперска карпа се наоѓа на 9 километри од Куманово на патот кон Крива Паланка. Доколку посетителите продолжат уште 30 на километри од овој локалитет, ќе се најдат на мегалитската обсерваторија Кокино, каде што лиценцирани туристички водичи ќе ги прошетаат по локалитетот. Од 1 август се наплаќаат и влезници за Кокино, 20 денари за странски посетители, 60 денари за домашните и 30 денари за деца, ученици и студенти. Новината е со цел да се обезбеди само одржување на локалитетот. Оно што е ново за локалитетот Кокино е тоа што нашите археолози конкретно август веќе ќе започнат со археолошките истражувања завршните на јужната тераса на самиот локалитет Кокино. Цветановска најави и оградување на локалитетот, изградба на мала сувенирница, мал музеј и ресторан за посетителите. Веќе се поставени информативни табли патокази, а во функција се и мобилната апликација за Кокино, како и официјална веб страница.